Добро, еве, денеска имаме посебна прилика, но дозволете прво да ја искористам оваа прекрасна позадина, позади мене, младите луѓе од Струмица, заедно од мое име, од името на кандидатската листа на Социјалдемократскиот сојуз и Сојузот за еднината и овие млади луѓе, на сите жени, да им го честитам 8 март, Меѓународниот ден на жената. Овој исчекор кој што денеска го правиме, отварање на клуб на младите во Струмица, и е прв од ваков карактер во нашата општина, а верувам меѓу ретките и во државата. Целта е да отвориме простор за пристап на колку што е можно повеќе млади. Во Социјалдемократската младина на Струмица членуваат 840 млади луѓе. Во овие почетоци на кампањата дојдоа нови 1000 луѓе кои што сакат да дадат допринос и позитивен подстрек во оваа наша кампања, без да бидат при тоа членови на Социјалдемократскиот сојуз. Ние сме тим кој што правиме убави работи за нашата Струмица и објавуваме уште поубави работи за во иднина. Овој клуб на млади луѓе треба да биде клуб на поддржувачи на Зоран Заев, Советничката листа, Социјалдемократскиот сојуз и Сојузот за еднината. Се надевам дека ќе има многу идеи, многу конкретни чекори кои што ќе дојдат од младите, како што и досега доаѓале во нашата Струмица, за заедно да ја градиме и унапредуваме Струмица која што сите многу ја сакаме.